Длабока економска криза следува ли период на рецесија? Како да се најде нова 1 милиарда евра за буџетскиот дефицит и притисокот врз државната каса? За мене поважно е зашто ќе се користат средствата, отколку кој би бил изворот на тие средства. Дали финансискиот полицајец од Вашингтон ќе се враќа во Северна Македонија? Што ќе покаже мајската мисија на ММФ? Тоа не може да кажеме дека дури ни во Европската Унија постои еден единствен став и еден единствен пристап кон ситуацијата. Тоа можеме да го видиме деновиве во однос на плаќањето на рускиот газ во рубли. Големо емоционално празнење поради провокацијата со Ванчо Михајлов. Дали Венко Марковски ќе биде писател подеднакво ценет во Скопје и Софија? Многу од хората които се били автори на книги, стати, изказвания против Венко Марковски в Македонија, са все още сред нас. Што всушност уште сака Бугарија? Адвокат со македонски корени, бранителот на мокните во Србија. Не знам што сакат бугарите. Свет направи заем што можеш да направи. Заврши танцфест во Скопје. Во него граден ентузијазм, кариерата и љубовта кон играта. Независните уметници немаат многу добар статус, морам да кажам. Гледајте Трилинг без моќа, вечерва 20 часот и 45 минути.